Гордана Јаневска Мишокова во осмиот месец од бременоста остана без работа. По три години работа на клиниката за увон носи грло како медицинска сестра. Вчера и било соопштено дека договорот на дело, кој важи до 1 јуни и се прекинува. Освен на Гордана, договорот им е прекинат на уште 11 други медицински сестри, болничари и средно медицински персонал од истата клиника. Според нивните тврдења, директорот Јане Нетковски вчера ги викнал на состанок и усно им рекол повеќе да не доаѓаат на работа. Притоа не добиле никаков документ, односно отказно решение, а им било соопштено дека одлуката била донесена на управен одбор, со образложение дека договорите им биле незаконски и тие нелегално работеле на клиниката досега. Договорите не истекуваат на 1 јуни. Меѓутоа, сега предвремено не подпишавме никаков документ, само ни рече идете си ако имаме потреба, ќе ве контактираме, ќе ве вратиме на работа. Мене нема да ме врати затоа што сум 8 месец трудна, нели нормално. Освен што не добиле никакво писмено отказно решение, остануваат и без февруарската плата, според нивните објаснувања. Откако дошол новиот менеджмент на клиниката, одлучил да не ги исплати поради тоа што договорите им биле невалидни. Правата велат ке си ги бараат докрај. Бараат од клиниката да им даде отказно решение и исплата на февруарските плати. Оштетени сме и од страна што нема да видиме исплатени за месец февруари, бидејќи со изговорот дека договорите ни се нелегални и невалидни, автоматски немал право да подпише за наша исплат. Сакаме да дознаеме што се крие за сево ова, да добиеме образложение кое ќе држи место, нели? Пошто ова небулозно е. Директорот на клиниката за увон носи грло, Јане Нетковски, денеска одлучи да молчи. Тој не одговори на нашите пораки и повици. Од Министерството за здравство пак велат дека договорите на сите ангажирани лица биле незаконски спроведени без предходна согласност од Министерството за финансии. Сепак, со оглед на тоа што клиниката има потреба од кадар, откако ќе добијат согласност од Министерството за финансии, ќе ги вратат на работа. Веќе се доставени барања до Министерството за финансии за издавање на согласност за ангажирање лица по договор на дело, со што ќе биде испочитувана законската регулатива. Овие лица се обучени и докажани во својот делокруг на работење и по обезбедувањето на согласностите истите лица ќе бидат повикани за склучување договор за ангажирање на клиниката. Од Министерството за здравство дополнително велат дека се во постојан контакт со Министерството за финансии со цел што побрзо да се добие согласноста.